На пример, во Белгија постои можност за изрекување на затвор, меѓутоа им се даваат насоки, се даваат насоки на полицијата да не преземаат дејствија за идно гонење кога се работи за непроблематични случаи, едноставно да го евидентираат само на локално ниво, а не и на централно ниво тоа како проблем. Или, на пример, во Австрија полицијата ги известува директно здравствените органи наместо правосудните со цел да се најдат решенија кои што ќе ги решат, нели, проблемите во оваа сфера, наместо обвинителството да се оптоварува со гонење на ситни или вакви случаи за кои што е спорно дали се против здравјето на луѓето воопшто. Во Данска, Франција, Германија, Обединетото кралство, па и во Холандија, постои можност за изрекување на казна затвор, меѓутоа се нагласува примената на така наречените вонинституционални мерки, особено кога се работи за помало количество на дрога, количество за лична употреба.